Добро подготвување и чување на месото умерено со алкохолот и зголемена внимателност при престојот во природа. Ова се клучните препораки за првомајските излети. Лекарите предупредуваат дека променливите температури го зголемуваат ризикот од расипување на храната и појава на здравствени проблеми. Затоа се советува консумирање на лесна храна и доволен внес на вода во текот на денот. Во природата потребно е заштита од кърлежи преку соодветна облека и внимателно движење, како и избегнување контакт со диви животни и змии. При било какви инциденти, граѓаните треба да останат смирени и навремено да побараат медицинска помош. Значи, за време на топло време се препорачува лесна храна, како овошје и зеленчук и термички добро обработено месо. Се препорачува месото и млечните производи да не бидат долго време на топло, бидејќи може да дојде до расипување на истите. Исто така се препорачува лицата да внесуваат доволно течности во текот на денот и пред се на вода. При престој во природа да се носи затворена облека и да се избегнува висока трева, да се држи дистанца со животните и да се избегнува директен контакт и по враќањето задолжително да се провери кожата за да не дојде до присуство на кърлеж. Особено внимание доктор Адраманова обрнува на контактот со животни и инсекти, апелираше на внимателност, особено при враќањето дома. Проверка на телото, за да не дојде до несакани последици. Во случај на присуство на кърлеж на телото не се препорачува самостојно отстранување од страна на неискусно лице, бидејќи неправилно вадење со стискање, вртење или користење на несоодветни предмети може да доведе до оставање на дел од кърлежот во телото и сето тоа да предизвика разни инфекции. Кърлежите најчесто се вадат во здравствени установи и тоа со стерилни материјали, при тоа кожата се дезинфицира и се следи состојбата. Доколку пак има каснување од змија, тогаш лицето треба да остане смирено за да не дојде до ширење на отровот, засегнатиот екстремитет да се мобилизира, да се остане во мирување и да се побара медицинска помош. Лекарите и понатаму советуваат граѓаните да бидат внимателни, да не претеруваат со алкохолот и мрсната храна, туку 1 мај да се одбележи со здрава храна и многу течности.